Би почнал од светот за да се вратам кај нас. Во 20-тиот век човештвото толку многу има направено проблем на планетава, што ја мислам од која постои планетава последниве 5 години е врв на тој проблем. Кој е тој проблем? Тој е проблемот со загадувањето, односно со трката по долари. Производството на прекумерено производство што се случува во светот доаѓа дојдено и кај нас во нашата земја каде што неподготвени се соочивме со нешто што не беше за нас, што беше непознатица. Ние не требаше да ги прифатиме пластиките, тој вид на конзумирачко општество. И тоа е насекаде околу нас. Значи ѓубрето, тоа е основен проблем што мене најмногу ми пречи, бидејќи навистина нашата земја е како природа зборувам, е преубава, се уште има надеж, се уште е доволно убава, меѓутоа исто така проблемот на необразованието, односно на неукоста дека е многу важно хигиената, внатрешна, надворешна, она што е околу нас, затрупаноста на секој агол, буквално на секој аголот, што не обкружува со разноразни ситни ѓубриња, крупни ѓубриња, од најситни од пушоци па до што ги среќаваме на секој чекор. Како да се реши, јас еднаш одев во Париз и една хартија излета од една, да речам, корпа улична. И јас се стрчнав, ја фатив и ја вратив. Една жена, стара жена од зградата ми се обрати: «Господине, градот Париз ќе ви биде вечно благодарен за ова што го направивте». Значи, луѓето се таму едуцирани, таму веќе и нема потреба за мерки, некакви мерки за да се реши, бидејќи тие веќе тоа го направиле одамна. Исто мој пријател во Америка ми го кажа дека Америка била во почетокот многу затрупана со пластика, со отпадоци, меѓутоа од кога почнале да строги да казнуваат без исклучок од политичари па до најобичните граѓани, тоа било решено преку ноќ. Значи, единствен начин да се реши нешто кај нас е тоа познато, се казните. Тие мора да бидат строги, мора да бидат драконски, не мора да бидат толку големи, бидејќи, познавајќи ги нашите луѓе и немаат доволно никогаш средства за многу други работи, меѓутоа секоја казна кај нас делува, ги освестува луѓето.